Испат на далекувотот трафостаницата Скопје 4 во населбата Пинтија кон трафостаницата Бунарджик и пожарот кој настанал биле причини за мракот во поголем дел од главниот град, делови од Велес и Овчеполието. МЕПСО по 2 часа од пожарот се угласи за испаѓањето од погон на 2 трансформатори, а со тоа и целата трафостаница во Скопска Пинтија. Дефектите се изолирани и се работи на нивно одстранување. Во оваа прилика, Адам Епсо ги информира граѓаните дека и во текот на вечерва се можни краткотрајни прекини во снабдувањето со електрична енергија, но единствено во насока на создавање услови, нашите стручни екипи да ги одстранат преостанатите дефекти. Како резултат на пожарот кој што изби овде во трафостаницата на МЕПСО во скопската населба Пинтија, главниот град имаше прекини во електричната енергија во неколку наврати. Искрите кои настанале од далекуводот ја запалиле тревата околу трафостаницата во Пинтија и од тогаш започнале прекините во електричната енергија. Противпожарната бригада брзо реагирала по повикот, но набрзо добиле дојава за експлозија во трафостаницата во Бунарджик. За тоа време, Скопјани, но и жителите од Централна и Источна Македонија имаа прекини на струја што предизвика паника меѓу граѓаните. Не работеа ниту семафорите, а на клучни раскрсници во Скопје немаше сообраќајна полиција за да регулира. Во 17:45 минути е добиена дојава за настанат пожар во трафостаница Пинтија. Веднаш беше спратена една екипа од полцентарот Драчево со две возила и поради сериозноста на самиот објект што претставува за градот, беше испратена дополнителна помош од Центар автокоманда. За кратко време пожарот беше локализиран. Останатиот дел беше превентивно ради повторно пуштање на долноводот. Екипите останаа дополнително додека не се воспостави нормално напојување. Дека пожарот бил навремен спречен за да се прошири и предизвика поголема штета, потврди градоначалникот на Киселавода Орце Георгиевски, кој се заблагодари на брзата реакција на службите. Она што беше наша задача и задача на службите е дека нема човечки жртви, ќе потенцирам што ми е многу драго и дека пожарот е локализиран овде на лице место. Поради немање електрична енергија прекина и парното грејење во Скопје, затоа што тоа се контролира со струја, но од БЕК информираа дека е вратено во нормала.